Интернетот овозможува ширење на дезинформации и пропаганда пред широка публика, а со тоа, со малку трошоци и за кусо време може да влијае врз перцепциите и мислењата на милиони луѓе. Сето тоа има потенцијал за силно геополитичко влијание на штета на стратешките интереси на балканските земји. Алармантно е што ваквата појава од медиумски прераснува во безбедносен проблем и има тенденција да го разниша и онака кревкиот мир на Балканот. Анализата укажува на тоа дека регионот на Западен Балкан и натаму е поле за стратешки надпревар меѓу големите сили заради нерешениот статус во однос на евроатлантската интеграција, чиј процес тече бавно, но и со пречки, често врзани со странски штетни влијанија. Регионот на Западен Балкан станува уште поинтересен заради фактот што се граничи со Европската Унија, што го прави уште попривлечен за земјите како Русија, Кина, Турција, Иран и земјите од заливот, бидејќи Балканот представува праг за влез на европскиот пазар од речиси 800 милиони луѓе. Анализата покажува дека од една страна дезинформациите и пропагандата се надворешни закани кон демократијата и доброто владење во регионот, но од друга страна потврдува дека надворешните актери не се единствените виновници. Тие бараат и наоѓаат домашни политички ентитети, поединци и организации, кои прифаќаат да учествуваат во креирање и ширење на дезинформацијски наративи заради своји себични политички цели. Последица од сето ова е нарушување на социјалната кохезија и демократските процеси, општествена подвоеност и дестабилизација. Анализата има и едукативна цел – да разбуди поголема свесност за странските влијанија. Воедно таа служи и како рано предупредување за последиците од дезинформациите кои можат да бидат различни. Теории на заговор, говор на омраза, политички манипулации, кои пак можат да водат до екстремизам, политичка нестабилност и насилство.